Децата се најголемото богатство и грижата за нив и средината во која престојуваат е важна за сите. Токму затоа денес вработени во детската градинка Вера Цирибири Трена го уредуваат дворот на клонот во Ново Село. По барање на граѓаните, значи, имаме активност, поправка на оградата во дворот на градинката, нејзино фарбање, кастрење на живата ограда и чистење на дворот. Сакам да истакнам дека со добрата соработка на Општина Штип и Одделението за образование, сите оние барања кои што стигнуваат до нив ги процесуираат до нас. Денешната активност е во склоп на низата еколошки акции кои воспитно-образовните установи ги реализираат со Општинското одделение за образование. Во изминатиот период, а и во наредниот период, периодот кој што следи, во соработка со детските градинки и основните училишта, односно училиштата кои што се на подрачјето на Општина Штип, ќе организира, согледувајќи ги потребите на училиштата и на градинките, ќе организира најразлични еколошки активности со цел за разубавување на природата, односно подигнување на свеста и на учениците. Освен во дворот, градинката изминатиов период работела и на промена на санитарните јасли и канализационата мрежа во објектот.